Летото е пред нас, децата се распуштаат, а треба квалитетно да го поминат времето и со семејството, и со роднините, но секако и од психолошки аспект да можат да учат нешто ново и квалитетно време да поминат ова лето. Со мене ова утро е Марија Конаска, психолог и психотерапевт. Ке зборуваме на тема деца и како тие можат да го поминат летото, односно какви активности да имат, како што кажавме и тоа еден психолошки аспект, да не седат на телефоните, туку продуктивно да имат поминато време. Добро утро до вас. Добро утро и до вас. И да веднаш ќе ва прашам што значи да се помина продуктивно време, односно распустот кој што е пред децата. Самиот распуст носи една радост кај децата, која предизвикува кај децата мотивираност да прават нови работи, односно да истражуваат или период кој ќе им овозможи нови учења пред се. Самите деца предпоставуваат дека им се случува нешто ново тие 3 месеци одмор, односно 2,5 месеци одмор, така да ние сме чинителите како родители и како роднини од страна, нели? Да им ја овозможиме токму таа креативност и имагинативност целиот овој летен распуст да го поминат во пред се учење на нови вештини. Така да продуктивноста зависи и квалитетот на одлично поминат летен распуст, односно квалитетно поминат летен распуст на нашите деца зависи токму од нас родителите, колку ние ќе бидеме чинители на тие моменти кај нашите деца. За да биде продуктивен летниот транспорт, многу е важно ние да бидеме вклучени во сите активности, односно да им го организираме денот, секојдневието, бидејќи имаме долги летни денови, каде што децата дефинитивно нема целиот период да го поминат надвор, бидејќи е жешко и мора да ги спланираат активностите во домашни услови. Особено во градските средини, многу од семејствата ќе имаат проблем да им го испланираат тоа време, а децата да не бидат пред мобилните телефони. Многу е важно тука да се направи една листа на активности кои ќе означуваат истражување, откривање, развивање на креативност, развивање на онај психосоцијален развој кај децата, каде што децата ќе ги здружуваме со други деца, ќе им овозможиме да бидат со други луѓе, односно да овозможиме почесто да шетаме, да патуваме и да си направиме средби со нашите роднини, наши блиски пријатели, каде што децата ќе се доживуваат дека летниот распуст не го поминале само затворени дома. Во домашни услови можат да се направат многу креативни работилници кои можат родителите однапред да ги припремат и да им ги остават на децата во текот на денот да ги работат. Тоа значи, како што кажав, организација на денот со тоа што ќе им се зададат активности уште претходниот ден, што следниот ден можат да прават, но тие активности мора да бидат интересни за децата и да им означуваат развивање на креативност. А тука можеме да споменеме неколку активности кои можат родителите да ги применат, како, например, готвење заедно со нивните деца, правење шатор, правење пикник во дворот, самиот пикник во дворот може да означува, што може да го развива токму тој психосоцијален развој заедно со другарчињата, потоа поставување шатор дома во собата со светло и читање во шаторот. Сето тоа многу е важно да го покажеме преку нашиот пример, ние да бидеме чинители на тие активности, а со тоа и ќе им покажеме на нашите деца дека токму тоа е забавно и интересно. Колку ние позабавно влегуваме во тие активности и им ги покажуваме, толку подобро и ќе ги прифатат и нашите деца. Слушајќи ва, вака зборувате за оние помали деца кои што се во основните училишта. Што е со оние повозрасните тинеџерите? Како да се помина време со нив кога влегуваат во пубертет? Помалку се и бунтовни. Е, сега времето, нели рековме, 3 месеци ќе го поминат со домашните. Дали да се помина време со семејството, некада надвор, секако некои што може да си дозволат да појдат и на одмор. Секако тоа би било нели корисно за децата, од оној психолошки аспект, како што рековме и на почетокот. Дали има игри за повозрасните, за средношколците? Еве, пред нас имаме еден шах, па дали може би и шахот го препорачувате како една умствена, друштвена игра?
Да, шахот е одлична умствена, друштвена игра. Не се многу заинтересирани ако не го гледаат децата тоа кај нас. Добро е да го имаме и да седнеме еден надпреварувачки дух, например, може да се развива од тој аспект да се прифати и да се игра, бидејќи самиот самата игра шах го развива мозокот и развива подлабоко размислување и подолго и покреативно размислување пред се. Но кога зборуваме за тинеџерите, односно за поголемите нели дечиња, многу важен период каде што ние како родители можеме да се посветиме и да поминеме повеќе време со нашите деца, да имаме период на пример на палачинки со мама, точек да исто тато, имаме секоја вечер прошетка на кеј со родителите, имаме идење на сладолет и така натаму. Токму тоа време е одлично време каде што можеме да седнеме и да разговараме за многу битни теми со децата тинејџери, бидејќи периодот кој го поминале бил под притисок, бидејќи биле во училиште и секогаш кога ќе сме седнеле да разговараме со дечињата кои нели емоциите им се многу поинтензивни во тој период, бидејќи влегуваат во пубертет, секогаш имаме отпорност за разговор. И сме сите нервозни. Сме сите нервозни. Ова е одличен период каде што се поопуштени, да, сакаат да поминат многу време со врсниците и нели доста време поминуваат и на мобилните телефони, но оттргнувањето од мобилните телефони секогаш треба да се водиме од моментот дека ние ќе им овозможиме време кое ќе биде продуктивно и квалитетно за нив. Многу е важно времето кое го сакаме заедно да го поминеме со семејството, односно да ги вклучиме децата тинејџери во тие семејни активности е да им го направиме креативно, забавно, за да го прифатат и летниот распуст да го поминат во разговори и учења на нови вештини заедно со нас родителите. Пак ќе кажам одлично време да го поминат тинејџерите со нас, каде што ние како родители и мајката има еден удел, а таткот има еден друг удел, каде што можеме навистина да обрнеме внимание на однесувањето на нашето дете, на дружењето, на она што прават и да разговараме многу подлабоко токму на тие теми. Со само за крај апел, совет до родителите, бабите, дедовците, сите оние кои што се грижат за децата, некоја порака да им испрати? Да бидат вклучени во животите на нивните деца, внуци, да не ги остават на мобилните, туку да се подсетат и на оние игри кои тие ги играле во детството, па да ги подсетиме и нашите деца како можат тие игри да бидат забавни. Од друга страна, да поминат повеќе време со своите деца, да ги носат на места каде што не биле, да им овозможат и да им покажат нешто ново, кое за нив било интересно, а да им го покажат и на нивните деца и да не дозволат нивните деца всушност да го поминат времето на свој начин, они како што ќе смислат, бидејќи не секогаш продуктивно го поминуваат, не имаат доволно пријателства со своите врсници, туку го поминува на мобилен телефон, така да одлично време да се посветат токму на своите деца во овој период. Благодарам за советите, ситуација препораки кои ги кажавте да нашите гледачи, па и по возрастните деца кои што не гледат, може би ќе го искористат ова интервју и ќе ги приманат ситуација совети кои ги кажавте. Благодарам што. Благодарам.